Obaranjena publikata, maestralni otruski violinist Maksim Vengerov повторно воохрит. Највлијателната личност на музичката уметност, заедно со гудачкиот камерен оркестар Менухин од Швајцарија, на фестивалската сцена на Охридско лето. 18. јули, Црква Света Софија, почеток 21 часот. Билетите во продажба по цена од 1000 денари. Продажни места, дирекција на Охридско лето Охрид и онлайн преку МК Тикетс.